Битолската публика со вистинско одушевување го проследи осмото издание на фестивалот Музика од светот, кој викендов се одржа во Битола. По спектакуларниот настап на португалската дива Тереза Салгуеро во саботата, синоќа во големата сала на Центарот за култура настапи гостинката од Холандија со турско потекло Карсу Домнес, која е пеачка и пианистка, како и композитор, музички аранжер и текстописец. Карсу со нејзиниот длабок, силен и специфичен глас, како и со својата харизма, направи атмосфера и концерт за паметење, настан за кој ќе се зборува уште долго време. Во рамките на придружната програма на фестивалот Музика од светот, по завршувањето на концертот на Карсу, во еден битолски клуб присутните имаа можност да уживаат во настапот на Биг бендот The New Spark Jazz Orchestra, на кој настапија 15 жени од Балканот, промотори на родовата еднаквост и поттикнувачи за зголемување на бројот на жени музичари и композитори на регионалната џез сцена. По настапите изминатите години на имиња како Наташа Атлас, Ришард Галиано, Раби Абу Калил, овогодинешните настапи на Тереза Салгуеро и Карсу Домнес беа вистинска круна на посветеноста фестивалот Музика од светот да ја постигне својата цел, односно Битола на неколку денови во годината да живее со најдобрите звуци, но и гласови на светски познатите музички имиња. Фестивалот Музика од светот веќе осма година по ред е во организација на Центарот за култура Битола, со поддршка од Министерството за култура на Република Македонија.